Здруженијето на слепи лица Штип заеднички со фолклорниот ансамбл Ветерани од Штип и Здруженијето на пензионери организираат хуманитарен концерт кој утре вечер ќе се реализира во Центарот за култура Ацо Шопов во Штип со почеток од 18 часот. Влезот е слободен, но со можност граѓаните, љубителите на народната музика да донираат средства кои ќе бидат искористени за голем број активности на Здруженијето на слепи лица, кои до година слават 70 годишен јубилеј. Собраните средства од концертот ќе бидат наменети за активности на Здруженијето на слепи лица на град Штип во текот на идната година, затоа што тоа ќе биде јубилејна година на Здруженијето на слепите на град Штип, 70 години од постоењето. Така да ќе имаме повеќе, пообилна програма, повеќе активности, за што ќе бидете навремено информирани. Планираме да организираме меѓународни шаховски турнири, меѓународен исто концерт до година, на кој што ќе настапат, како и оваа година, учесници од Бугарија и од Србија, можеби ќе видиме и од други држави соседни, така што имаме и други некои активности, некои работилници, некои интерактивни средби со лица од милицијата и други активности. Овој концерт се реализира за прв пат годинава со тенденција да прерасне во традиција која ќе се организира секоја година по ред. Концертот ќе се одвива во неколку делови, а ќе има гости од повеќе градови од државата. Тука ќе бидат застапени од нашиот град група Бекри, оркестарот при Здружение на пензионери Штип, после ќе биде тука офатена пејачката група Орнаменти, ќе бидат исто народниот оркестар на народни инструменти со професор Илија Ќосевски. Гости ќе имаме од Кочани, исто друштвото АТМС, Митко Алексов, исто ансамбл, ќе имаме додатни исто пријатели од Проби Штип, Здружение на пензионери Штип, имаме од Здружението на слепи лица солисти кои ќе ни гостуваат, од Кочани ќе биде претставничка Сања Златкова, од Штип Никола Димитров и имаме еден пријател од западниот дел кој исто изрази желба да дојде да учествува на овој хуманитарен концерт. Во оваа прилика се упати покана до сите граѓани, љубителите на народната музика и потражувачи, утре вечер да бидат дел од концертот, да донираат доколку се во можност и да уживаат во богато подготвената програма.